Комисија за утврдување на бенефициран стаж согласно Закон за пензиско и инвалидско осигурување во Македонија не е формирана, иако согласно закон таа требала да биде формирана уште во 2012 година. Со ова се оневозможува барањата кои што стигнувале и претходно до Министерство за труд, а и сега за утврдување на професии кои што треба да примаат, да имаат бенефициран стаж или да имаат предвремено пензионирање, не може да се разгледуваат. Со ова се покажува дека претходно и немало волја да се разгледуваат правата на работниците за остварување на предвремено пензионирање. Во 2007 година направена е законска измена со што се одзема правото на одење во пензија со стаж, а тоа е 40 години за мажи, 35 години за жени, со тоа што на рударите им се дава можност да одат со 54 години во пензија, но само доколку 30 години остваруваат стаж на исто работно место со бенефициран стаж, да речеме со исти период, 12-16, 12-18 и така натаму. Ние сметаме дека освен што комисијата сега ќе се формира итно со цел да ги разгледаме стигнатите барања и да утврдиме што од професиите кои што веќе се во правилникот донесен од страна на Министерство за труд и социјална политика ќе продолжат да бидат во тој правилник и што ќе правиме со овие поднесени. Од друга страна, мора да се направи регистар на професии кои што се ризични, со различна оптеретеност. Зошто? Затоа што и во регионот веќе имаме системи за предвремено пензионирање, и тоа Европска унија од нас го бара. Кои се професии што одат предвремено во пензија, а за кои професии се утврдуваат посебни мерки за заштита. Имаме ние закон за безбедност и здравје при работа, но неговото почитување и стратегијата што носи во моментов сме свесни дека е на многу ниско ниво. Така да сега почнуваме со вистинска подготовка на Македонија да може да утврди ризични професии и да утврди систем на предвремено пензионирање, со што им враќаме дел од правата на работниците кои што и досега биле во овие ризични професии, а не си ги остварувале правата.